Pešačenje niz ostatoci od zimski od sneg niz visokoplaninski pasišta vodopade izvori reki. 400 planinari od Makedonije i stranstvo godina učestvuva na memorialniot pohod Marko Ilijevski 2012-та, чија цел беше Лешница, живописна местност во најдлабоките и најодалечените пазови на Шар планина. Планинарите трна од туристичкиот центар Попова Шапка и за неполни 4 часа низ падините на ски патеката Церепашина живописниот јелак, по патека долга 20 километри пристигнаа до Лешница. Област сместена на 1500 метри надморска височина, која изобилува со иглорисна букова и друга мешана шума. Ова убава гледка уште повеќе ги надополни с големи и онако убавите впечатоци на планинарите, кои уживаа во недопрениот Шар планински масив. Само иницијативно доаѓаме друштво, од 17 души сме комплетирани, со свој превоз ја доаѓаме. Многу убаво поминаме, напорно е многу, за напорно и долго. 20 километри во еден правец. И во друг правец, меѓутоа тие убавени што ги видовме и тој кејф што го доживеаме, стварно вреди. Вреди. А прекрасна беше. Организацијата беше одлична. Вредеше трудот за ова убавина, навистина прекрасна. Еве има и некои цвекиња собрано, кои што се од ендемски тип, така, само на овој простор и никаде на друго место. Успеавме да не однесе нашиот водич до чилото, каде што не почастија со кисело млеко, беше исто фантастично, мирни луѓе, притоми, прекрасен крај. Покрај богатата флора овој предел изобилува и со голем број на диви животни, кои како место на живење ги користат така наречените лешнички карпи. Низ оваа местност поминува и најголемата тетовска река Пена, а се гледа и невисоката точка на Шар планина Титов врв. Целиот овој амбиент, надополнет со звуците на кавалот, секој посетител го оставаат без зборови. На целото меѓу првите пристигнаа неколку мина странски планинари, кои беа воодушевени од бисерните убавени на оваа планина. Ова ми е втор пат веќе да планинарам, со оглед на тоа дека сум од Тетово, нали, по потекло, а инаку живеам во Финска. Можам да кажам дека оваа воздушна бања ја немаме во Европа, или во Финска конкретно, макар што природата овде ке од поинаква конфигурација, ова не се пропушта. Јас сум од Кюстендил, Бугарија. Се е преубаво на овие предели. Низ пешачењето се освежувавме со сочни планински јаготки, собиравме и цвекиња. Овде во јули некаде пешачевме ни снег, кој се уште го има на овие високи предели. Даже срещнахме един пастир. Ми допада, много е красиво. Сум планинарел и на други планини во Република Македонија. Вакви убави предели никаде на друго место не сум видел, затоа повторно ќе дојдам на Шар планина, не само како планинар, туку и како турист. Инаку оваа традиционална манифестација се одржува во знак на сеќавање и почит кон истакнатиот спортски и просветен работник, алпинист и планинар Марко Илиевски, каде учествува и неговите потомци. Че главната причина за моето доаѓање на овие походи се да продолжам на некој начин постапките на мојот дедо, кој што, како што знаете, била многу истакната личност во овој град. Значи, денеска, како што гледате, има многу учесници, но овој поход што е во секој случај добар показател дека младите луѓе ги почитуваат заслугите на постарите луѓе кои многу придонеле за културата во нашиот град. Оваа традиционална манифестација е 17-та поред во организација на планинарскиот клуб Тетек со Тетово.